Нова слика на првиот училишен ден за средношколците од Средното општинско училиште Ѓорче Петров. Денеска во оваа образовна институција и официјално се пушти во употреба училишниот двор, кој во текот на летниот период комплетно се реконструираше. Во присуство на делегација од локалната самоуправа, професори и наставници, Средното општинско училиште Ѓорче Петров првиот училишен ден официјално го означи со уште еден успешно завршен проект. Градежните активности за реконструкција на училишниот двор во оваа образовна институција, каде со финансиска поддршка на локалната самоуправа интензивно се работеше во текот на летниот период, завршија. Со тоа, надворешниот дел од училиштето Ѓорче Петров доби една сосема нова слика. Ми претставува чест и задоволство што денес, со почетокот на учебната година, во нашето училиште сме собрани тука за да отвориме еден ваков грандиозен проект, како што е училишниот двор. Навистина го чекавме подолго време, но бевме истрајни, трпеливи, знаевме што сакаме, за денес да можеме гордо да стоиме токму во училишниот двор. Ова е само еден од повеќето успешно завршени проекти во училиштата низ општинава, проблематика на која интензивно се работи во последниве неколку години. Локалната самоуправа во континуитет вложува и инвестира во сите образовни институции, бидејќи со инвестирањето во образовните институции правиме инвестиција во нашите деца, тие се наша иднина. Да напоменам и тоа како наредни проекти на ова средно училиште Ѓорче Петров ќе бидат и комплетно средување на останатиот дел од дворното место, комплетно средување на атмосферската вода која што врви низ дворното место, дооградување на училиштето и комплетно нова фасада на самото училиште. Зеленило и цвеќиња во најскоро време ќе го украсуваат новиот училишен двор, со што надворешниот дел од оваа образовна институција конечно ќе го добие својот комплетен изглед. Инаку, во Средното општинско училиште Ѓорче Петров од прва до четврта година учат околу 900 средношколци.